Gospodine Nikovski, pred da se razdelime, сакаме да ве задржиме уште малку, а со цел да го пречекаме и нашиот втор соговорник, адвокатот Менкиновски. Останете со нас. Почитувани Facebook пријатели, почитувани слушатели, а сега е 20 часот и 28 минути. Вие следите емисијава на Македонски корени со вашите доматини Бети и Јон Треновски. Како што и беше најавено, како што реков, наш и ваш денешен гостин ќе ни биде и адвокатот Тони Менкиновски, кој е и правен застапник на македонците од Бугарија пред Европскиот суд за човекови права, кого во овие моменти би сакале да го поканиме во студиото на Македонски корени, да ни се приклучи заедно со мене Бети и со господинот Никовски. Веруваме дека нема да имаме проблем со сигналот. Се надаваме дека се слушаме, слушнахме. Добро ви утро, господине Менкиновски, и добри дојдовте на Македонски корени. Добар ден, веќе во Македонија. И добро ве најдов. Добро ви утро и од мене, господине Менкиновски, ни причинува задоволство како и секогаш и чест што сте заедно со нас и со сите оние кои во овие моменти не слушаат и гледаат. Се надеваме дека ќе имаме плодна дискусија и ќе го задржиме вниманието на сите. Пред да продолжиме, господине Менкиновски, со интервјуто, дозволете да го подсетиме господинот Никовски за едно гостување овде на Македонски корени. Господине Никовски, на 21. јануари, кога ни гостувавте, тогаш гостин ни беше и господинот Тони Менкиновски, вие упативте една порака во знак на негова подршка. Предпоставувам дека и денес имате нешто да кажете и затоа ве задржавме уште малку, за да ја слушне директно евентуалната ваша порака, Менкиновски. Но, откако ќе ја слушнеме минатата ваша порака, ако случајно Менкиновски ја пропуштил, да го подсетиме. Пред се ќе ми дозволите да се поврзам со вашиот предходен гостин, почитуваниот Тони Менкиновски. Му честитам за тоа што го направи во Охрид. И знаете, тој настан покажа дека имаме ново дно во нашата држава, нов срам, нов резил, ново нешто што треба да се ставиме сите. Знаете, тој го разви де факто поранешното македонско знаме. Ако има некои проблеми со Вергина и така натака и така натака, тоа е поранешно македонско знаме. И тоа покажа дека, што и убаво го елаборирате и вие и тој, дека албанските знамења, за кои постои закон, кој го регулира нивното користење, апсолутно не се почитува законот, 100% се игнорира, а кога се развива македонско знаме, еве ти е полицијата. Ова е македонска држава или е кинеска држава, разбирате. И уште друго, ако веќе клубовите на цар Борис, на фашистите и на Ванчо Михајлов не предизвика никаква реакција на полицијата, па зарем на македонското знаме, како тој вашиот пријател под наводници, кој, јас не сакам да го спомна, Маречи, рече, е, нема македонско да се користи името македонско како султанот пред 100-200 години, разбирате. Така да, велам, ова е само новодно и му честитам на Тони, а јас добро се знам со него и знам дека ќе продолжиме во истата насока и ќе победиме на крајот од денот. Господине Никовски, што ќе му порачате денес во знак на подршка на господинот Менкиновски, собственикот на најголемото македонско знаме со символот од Кутлеш, поради кој доби кривична пријава? Да продолжи со истата политика која води, да продолжи со одбрана на основните фундаментални македонски интереси, да продолжи со бранење на нашите во Бугарија, нели така, затоа што сите тие пресуди кои се донесени во нивна корист се наш силен аргумент има прева Бугарија, кој за жал не се користи доволно. И мислам дека правдата, како што рековме, секогаш победува, така ќе биде и овој пат. И тоа што ќе го малтретираат во судот во Охрид, само зборува дека тој судски систем во Македонија воопшто не функционира, или функционира кај што не треба, а не кај што треба. И оно све што рековме за албанските знамења е факт, разбирате. Додека Османи и другите, кога го донесоа законот за јазиците, одеа по институциите и ги проверуваа таблите, нашиве
се вее, како ставија знаме во зајас над колку 40-30 метра височина, Ахмет и порача, нема тој што ќе може да го трне тоа знаме. А знамињата покажуваат територија. Знамињата имаат основна и клучна задача да означуваат територија. Затоа на влезот од секоја држава ќе прво нешто наоѓате на знамето на таа држава. Така да, велам, се ова што се случува во нашата држава е абсурд, а тоа не е на права линија и мислам дека ќе издржи и ќе ги надмини, ќе ги матира тие во Охрид, дека тоа што го прават е обична глупост и не само што е глупост, него е антидржавен гест и потез. Благодарам. Господине Менкиновски, јас подршката не е... Да, подршката, благодарам на господинот Никовски, подршката не е само за мене, ова се работи за подршка на сите нас, така да, јас сум само еден мал момент во целокупната борба, иначе се работи за македонското знаме, под кое се идентификуваат сите македонци, така да, таа подршка ми е значајна мене лично, но најбитно е, значи, таа подршка не е израз на солидарност, туку таа израз на застанување за потемно исто сонце за сите македонци. Господине Никовски, чест и задоволство беше и ова ваше учество во Македонски корени. Ви благодариме што бевте со сите нас, да ви посакаме убав викенд, пријатно дослушање и секако скоро довидување овде на Македонски корени. Ми беше задоволство, поздрав до сите наши во Австралија и секаде ни светот каде што се. Борбата продолжува, ситуацијата е тешка, по многу што трагична, али велам, на како велат во маката се познават јунаците и мислам дека ќе тргнеме и веќе полека тргнуваме во позитивен правец и ќе победиме на крај. И се она што е наша вредност, и се она што е наше македонско, ќе обстане, ќе обстои и ќе се почитува на еден врвен начин од целиот свет. Поздрав до сите, и беше големо задоволство и чест да бидам денеска со вас. Од ваша уста во Божји уши, останувајме во контакт, се слушаме и гледаме наскоро на Македонски корени. Довидување. Довидување. Почитувани, ви благодарим и вам. Останете со нас да го проследите интервјуто со господинот Менкиновски. Господине Менкиновски, на македонската јавност сте најповеќе познат по тоа што со години, без пари, ги браните македонците од Бугарија во Страсбург и тоа многу успешно со добиени 14 плюс пресуди. Вие исто така сте собственик на најголемото македонско знаме со 16 краци, македонски символ на сонцето од Кутлиш, кој има должина од 40 на метри и кое знаме почна да им ги боди очите на сите оние кои не умиле да ја снема Македонија. На почетокот на оваа година, малку начнавме дека бевте гости овде заедно со Никовски, се сретнавте тогаш, вие како собственик на најголемото македонско знаме со символот од Кутлиш заработивте кривична пријава. Сигурно се сеќаваат нашите гледачи и слушатели дека во јануари оваа година, почетно на 21-ви, ни бевте гостин на Македонски корени, два дена после празникот Богојавление и Водици, кога ја заработивте таа кривична пријава заради поставувањето на знамето со символот од Кутлиш во Охрид. Пред да проговориме за причината за денешново ваше гостување, дозволете да ги подсетиме нашите слушатели и гледачи на неколку пораки од вашите изјави во тоа интервју. Јас добив покана од страна на група на граѓани во Охрид, претежно на млади луѓе, средношколци и луѓе кои се прва или втора година на факултет, да го однесам, да го развиора знамето за време на Водици, кога се фрла крстот во Охрид. И тоа го сторивме, им помогнав. Значи, и со најголемо задоволство. И знамето го поставивме. Бев импресиониран по поставувањето на знамето, колку народ доаѓаше, се сликаше со знамето, значи се идентификуваше, се чувствуваше достоинствен, се чувствуваше горд. Доаѓа луѓе, деца, старци и така натака. Се појави еден кордон полиција која бараше да знамето се трне од тврдините.
Во тој момент, бидејќи сепак таму имаше млади луѓе и сепак јас сум адвокат, значи јас излегов и кажав дека знамето е мое и знамето не јаме намера да го тргаме тука. Значи, не поготово ако е тоа уста наредба. Се дека тие не донесат наредба од јавен обвинител, дека ние сме сториле одредено кривично дело, со тоа што сме ги стакнале македонскиот симбол, знамето нема да се тргне. И да донесеа писмена наредба, немаше ништо да не направиме. И тие си заминаа од лице место, но знамето не го тргнавме. И немавме ни намера да го тргнеме. Радоста кај луѓето, себе идентификување, тоа никогаш не можам да ви ги пренесам, се дека не видите на лице место и да видите како нашиот народ, значи, си го сака од македонското знаме од куташ. Е сега, да ви одговорам во делот на оно што рековте, настрадавте. Јас воопшто не мислам дека сум настрадал. И воопшто не ми е ни кајле, ниту чувствувам било каква вина од било каква казна. И немам намера, значи, ништо да им платам, зашто глобата ја мислам дека од 1500 до 2000 евра. На тие кои ми поведоа прекршочна пријава за нарушување на јавен ред и мир, значи да резимираме. Значи, не се сметам за виновен, напротив, се сметам за достоинствен и горд. Колку сакаат тие нека пишуваат казни, значи јас за тие казни ќе водам судски процеси и немам намера да им платам парите. Значи, тоа нема да ме заплаши мене, целта е да бидам заплашен и да бидат заплашени македонците, да не го истакнуваат собствениот симбол со кој се идентификуваат со години и кој за жал е трнан на насилен пат од страна на нашите соседи со учество на колаборационисти, предавници во македонскиот парламент како државен симбол. После ова би рекле Господ Бог да е на помош на нас македонците и на Македонија. Така. Како што рековме, нека не плаши ништо кога е во прашање нашето достоинство, да продолжиме да спичуваме сите наши белези на национално постоење и да ги подржуваме младите со нивните идеи за зачувување на македонските корени. До сите и одиме понатак. Нема нас. Така. Поздрав. Приятно. Да. Господине Менкиновски, денес сме 10 јуни, а за 6 дена, поточно на 16 јуни, во Охрид е закажано судско рочиште, со што започнува судски процес против вас, а по предходнава поднесена кривична пријава. Дали кривичната пријава е поради она што се случи на 19 јануари оваа година, зашто тогаш нашите слушатели и гледачи имаа нели прилика како и сега да ве чујат овде на македонски корени, или пак оваа кривична пријава против вас е поради нешто друго? Кој ве гони, кој ја има поднесено кривичната пријава, зашто ве товарат и како дојде до тоа вие да бидете гонети пред правото и правдата? Така, најнапред уште еднаш би сакал да ги поздравам македонците кои ја слушаат оваа емисија на секаде во светот, поготово во Австралија, бидејќи таму е главниот фокус. И во делот на вашето прашање би сакал да одговорам на следниот начин, иначе бидејќи за жал не можев да слушнам што имам кажано, но тоа е тоа што сум го кажал и сега ќе го кажам. На 19 јануари на тенот полици македонци со иницијатива помлади македонци сака да го истакнеме македонското знаме, знамето од Кутлеш, знамето кое ги обединува сите македонци, ние го истакнавме на бедемите на Самуиловата тврдина кај Долна Порта. Го истакнавме таму од причина што дуваше многу ветар, а имавме веќе ангажирано и брод, со кој брод требаше да се отвори знамето на Докриското езеро, но поради големиот ветар моравме да се стационираме таму. Таму дојдоа полицајци, дојде не обична полиција, туку од единица за брзо распоредување, специјална единица, и сакаа да го трнат знамето, но народот не им дозволи да го трнат, вклучувајќи ме и мене, и побараа да се идентификува чиво е знамето,
Јас тоаш му дал само лична карта и поради големиот револт на народот, значи во кои застанаа за одбрана за тоа знаме, полицијата се повлече. А поради таа причина мене ми е поднесена, значи јас сум обвинет за нарушување на јавен ред и мир, подносител е Министерството за внатрешни работи и на 16 јуни закажано е рочиште, значи на кое треба да се види дали јас со тоа што јас, значи во овој момент јас значи јас сум го нарушил јавниот ред и мир со истакнување на македонскиот национален симбол. Оно што сакам да го кажам и да го порачам дека нова рочиште јас немам намера да се бранам, бидејќи согласно законот ако признаете вина нели добивате половина казна, значи немам намера да се бранам, имам намера да ги нападнам од причина што мене ми се ограничени правата на самоидентификување и истакнување на национални символи кои го идентификуваат мојот народ, а тоа е сонцето од Кутлеш. Таа одбрана, значи, ќе заснова на меѓународни документи, меѓународни акти кои се однесуваат на слободата на изразувањето и тој напад пред судот. И дополнително за ваквото моје действие и наше действие на истакнување на македонското знаме нема закон со кој може да се забрани неговата употреба. Постојат документи како што се времената спогодба, постои значи како договорот од Невици, но тие одат во сосема друга насока. Значи во насока која се однесува на државата. Тие што го прифатиле тоа, тие луѓе, значи направиле страшна грешка. Би сакал да истакнам дека истакнувањето на македонското знаме го имате во неколку пресуди на меѓународни судови. Тоа е во пресудата во Хаг, значи во 153-тиот параграф, судот во Хаг по обвинувањата на Крција, каде што вели дека македонците го истекнуваат македонското знаме, многу јасно им објаснува судот во Хаг дека тоа не е повреда на времената спогодба, бидејќи се работи на истекнување на знаме од страна на приватни лица, значи од страна на граѓани кој не се, значи не е државата. И втората, значи пресуда која го интерпретира овој гест на меѓународен суд е пресудите во Милинден Пирин, каде бугарските власти велат дека во содржината на грбот на Омилинден Пирин има македонско сонце што представува обележје на друга држава. Тоа го велат во 2005 година, иако ние 1995 година го имаме сменето ова знаме, под присилба значи, и од страна на Крција. Таму судот во Страсбург многу јасно кажува дека истакнувањето на ова знаме и истакнувањето значи, не значи сепаратизам на ОМО или Демпирин, туку напротив, дека тоа значи одбележување на една етничка заедница. Така да, отприлика мислам дека ви одговори прецизно на прашањето кое ми го поставивте. На 16 јуни, значи, веќе се подготвува протест пред Охридскиот суд, а на 15 јуни, значи, со почеток во 18 часот, по иницијатива на Сончева револуција, неформална организација од Македонија, непартиска, невладина и така натака, значи, се подготвува протест во 18 часот пред Македонското собрание со кој сакаат да се покаже дека македонското знаме, значи тоа е формално поддршка за значи она што се случува сега моментот, но поентата е да се истакне македонското знаме и да се покаже дека ние македонците не се плашиме да си ги истакнеме своите културни обележја. Тори напротив, имаме намера тие културни обележја еден ден пак да станат државни символи. Така работаат големите македонци со најголемо македонско срце. Да, Господине Менкиновски, во јавноста излегува информација дека во документот на судот во Охрид, пред кој се води постапката против вас, стои адвокатот Тони Менкиновски, кој е одговорен за тоа што го развеа знамето со сонцето од Кутлиш, ќе биде уапсен од МВР,
а ако не се појави на суд во процесот што се води против него. Колку е точно ова информација? Дали ова е вообичаена пракса во судството? И ако не, дали имате намера да им ја тестирате глупоста на овиот власта или уредно ќе се појавите на судското рочиште? И секако, каков епилог очекувате? Можно ли да се дрзнат и да ве осудат? Видете, нивната намера е да покажат пример да, дека, ако кога би ме осудиле мене, да покажат пример дека не треба да се развива македонското знаме и тој пример ќе го користат за сите македонци кои ќе го развиват тоа знаме. Значи, нашето македонското знаме. Поканата, значи, содржи елементи согласно со закон и тоа не се однесува само за мене, туку се однесува за секој некој нема да се појави на судското рочиште. Така да, видите, јас немам намера да бегам. Ви кажав, имам намера, значи, едноставно да се соочам со моите противници. Така да, идаме у опсад, значи, идаме у опсад, еве да речеме хипотетички, не им се плашим, видите, видите, не се работи овдека за мене, овде се работи за нас. Значи, ако не сум јас, утре ќе биде некој друг. Така да, некој друг македонец друг, значи, така да, оно што е многу битно е сега да бидеме единствени како македонци. Единствени и да си ја тераме нашата македонска, да не правиме компромис. Доста беа компромиси. Компромисите започнуваат со укинувањето на тоа знаме и се до денеска. Значи, треба да си создадеме држава, држава која вие, кои се ногете, значи, на привремена работа во страна, многу од вас имаат и државјанство, никогаш нема да видите ниту австралијанци, ниту новозеландјани, секогаш ќе видите македонци, значи, и вашите деца, многу ви е јасно и вас дека системот таму, бидејќи јас многу добро го знам, тој систем, значи, во кој вие живеете, значи, секогаш ќе прави дистинција помеѓу вас и нив. Така да, вашата домицилна држава има потреба од вас, македонците, и мислам дека редно време е еднашка да се обединиме под тоа сонце и пополека да се враќаме на оние корени кои и оние рамцето, името, државата. Значи, оваа држава мора, значи, ќе остане ваша домицилна држава, немате вие друга држава. Моментално и е сменето името, но тоа не значи дека не треба да се борите. Значи, не треба да игнорирате. Слушно, ваши луѓе кои се од странство велат, ние тоа ќе го правиме со игнорирање. Видете, им велам. Така само му помагате на непријателот. Ако немате активност, вие ништо не правите. Само на непријателите му помагате. Потребна е активност. Значи, мене не ме плаши ова пресуда или било што. Значи, ме плаши неактивността на македонците. Но таа неактивност веќе почнува да изгрева како сонце, во смисла да изгрева активноста и гледам дека постои огромна поддршка, значи, на народот во делот кој се однесува на истакнување на македонското сонце и тоа кај младите луѓе, не кај постарите. Младите луѓе прифаќаат оваа кауза, значи нашата кауза не е изгубена. Ова знаме не е 40 метра што е во студиото, меѓутоа сепак е... Господине Кировски, со која цел се прави ова кога се сме сведоци дека Македонија, како што и господинот Никовски предходно спомна, е преплавена со албански знамења, нарочито во западниот дел, а зашто барем досега нема покренато кривична пријава против никого? Да, целта е застрашувачка. Сите цели кои се водени против нас македонците во смисла на политиките, на пример, треба да влезете во Европска унија, треба да влезете во НАТО, треба ова да направите, значи се на принципот на застрашување и на ветување, значи, а со тоа што кон нас македонците, а со тоа што на пазарот секогаш биле нашите национални интереси и нашите национални обележја. Но веќе тој период е завршен, значи чашата е прелиена, очигледно дека имаме двојни стандарти, значи од една страна барат бугарите да се внесат во уставот на Република Македонија, а истите тие кои доаѓаат тука да ни велат внесете ги бугарите во уставот на Република Македонија, се плашат да отидат во Софија и да им кажат да слушајте, па имплементирајте ги 17 пресуди на Европскиот суд за човекови права. Значи, истите тие кои доаѓаат овде да не убедуваат воедно, им е страв да отидат во Бугарија
да ги зачуваат принципите врз кои е етаблирана Европската Унија. Така да, ние македонците треба чекор по чекор да почнеме, значи, да се будиме, значи, од сонот кој, во кој сме западнати, во летаргија. Точно е дека постојат многу големи неправди, точно е дека македонците се излажени, искрадени, значи, понижени, но не треба да дозволиме тоа да трае, треба да го смениме тоа. Господине Менкиновски, иако причината за вашево денешно кратко интервју е судскиот процес против вас, сепак би сакал да ви поставам едно прашање кое е во доменот на вашата професија. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски за време на пресконференцијата веднаш после лидерската средба во средата од Бугарија побара од 14-те пресуди во судот за човекови права во Страсбург, кои вие ги водевте и ги добивте, од кои 6 биле конечни и во Страсбург, и во септември Бугарија треба да ги имплементира, Бугарија да одбере 3 од тие 6 и да ги примени за да покаже дека е навистина добар сосед. Како гледате на ваквото барање од страна на Мицковски, дали очекувате Бугарија да ги имплементира тие 6 пресуди кои се конечни и што следува ако не ги примени? Видете, поставувањето на господинот Христијан Мицковски е, морам да, значи, да истакнам дека е државничко однесување. Тоа државничко однесување за прв пат го гледаме кога ние бараме реципроцитет од соседна држава и каде бараме, значи, не само да бараат права, туку и да сносат поврски. Принципот на реципроцитет е број 1 во меѓународното право. И морам да го поздравам тој чин, бидејќи за прв пат имаме некој да побара директно од соседна држава, значи, и тоа треба да биде услов без кој не се може, да ги почитува основните човекови права на Бугарија. Зашто, видете, не е само Бугарија во овој систем, во овој, значи, одека е и Грција. Вие имате пресуди кои се внесуваат и на Грција, кои исто така ги имам, значи, имам учествувано и во многу други форуми значи, кои се однесува за заштита на правата на македонците од Егејска Македонија. Така да, ние мора едноставно да ги поставиме работите врз основа на меѓународни стандарти и принципи, усвоени, значи, согласно основните човекови права. И тоа на што треба, значи, како да го бараме. Едноставно, живееме во 21. век и треба да се однесуваме како во 21. век. Бугарија мора, значи, да ги признае тие пресуди и однесувањето на господина Мицковски е државничко однесување, а однесување кое се однесува на македонците кои се во соседството. Иако не заборавате дека претходните, значи, влади ги избришаа македонците од уставот, вие имате политичар кој сега конкретно бара, значи, она што е и негова врска согласно тие мултилатерални договори кои ги имаме, он бара од Бугарија едноставно да се придржува кон незиниот статус во Советна Европа, каде што се обврзала да ги почитува основните човекови права на сите. Така да, имаме New Deal, да, во македонската политика, кој почнува да изгрева. Да. Се надевам дека ќе остане на кажаниот збор и на искажаниот збор. Так, господине Менкиновски. Многу недоверба има меѓу нас македонците, но многу ми е жал, таа е може би оправдана, но едноставно треба да почнеме да си ги остваруваме своите права, да се цениме, и бидејќи македонците се многу добар, честен и работлив народ. И ние добро, од наша страна ние знаме, веруваме на она што го прави, меѓутоа се прават многу големи обиди да се испревртат тие. Велам така, притисокот ќе му се наголи за тареков да издржи. Огромен. И неговиот притисок, и притисокот кон мене, кон сите, кон вас, зашто вас не ме малтретираат таму во Австралија, ме малтретираат секој ден, така да. Но, многу сме појаки ако се обединиме, имаме иста кауза. Значи, така, треба да ги издефинираме работите. Едноставно, тоа сонце треба да не обедини. Треба да видиме како македонци, што се нашите, значи, основни работи кои не обележуваат, се знае името, јазикот, значи, и едноставно да си започнеме
да си се собираме и да ложи збор еден за друг, да не си кажува. Ти благодариме за одвоеното време, посекуваме ова безпотребно премрежие да го пребродите, велат за се има причина, нели? Останува времето да покаже. Дай Боже вашата порака за сплотување и делување да допре до македонскиот народ. Секако многу здравје и на вашиот татко. Сполај, посекуваме секој добро. Пријатно и сполај, пријатно и слушаме. И ево една покана, ако ништо немате против, да ги поканеме сите оние кои што ни слушаат и гледаат и сега и покасно, да излезат во знак сна а подршка. Да, тоа е во четвртот вечер, а четвртот и вечер. Во петок са вај, да, петок вечер и петок са вај, да, така. 15.6. Видете, одзивот е голем, значи одзивот е голем. И порагата е многу јасна. Така. Тие не излегуваат во поддршка за Тони, тие излегуваат во поддршка за самите себе. Така, значи, јас сум само едно зрно песок во целокупната. Значи, ова... Едно зрно сага. Песок, да, многу јако. Да. Ви благодарам многу, Господ, здравје на сите, да дава и слушам. И тука сме. Да, добре. Да, да, благодарам. Да, благодарам.